Хуман гест на штипските пчелари. Воочи на Денот на здравјето, но и Денот на пчеларите, сите регистрирани пчелари од Штип донираа мед за здравствените работници во клиничката болница, кои се на првите одбранбени редови во борбата со коронавирусот. Бидејќи 7 април Благовец го рачунаме како Ден на пчеларите и Ден на здравството, сакаме еден хуман гест да дадеме, бидејќи здравствените работници се во првата борбена линија сега за вирусот, сакаме како мал гест, мала помош да дадеме, за да го подобрат здравството, здравјето на народот, сакаме да дадеме по една тегла сите пчелари во Штип, некаде околу 3-4 тегли ќе биде. Ова е мал гест на внимание од страна на пчеларите од Штип, кои на овој начин сакаат да искажат почит и благодарност кон здравствените работници и да им оддадат признание за нивната работа. Пораката сакаме да ја пренесеме дека сите луѓе кои можат да помогнат сега во овие тешки моменти на здравствените работници, да можеме да им помогнеме за да се грижат што подобро за нашето здравје. Според нас тоа значи да се подобри имунитетот на луѓето, бидејќи сега во ова тешко време најдобро, сите експерти кажуваат дека кој има подобар имунитет, полесно ќе го помине коронавирус. Ова е прв пат во регионот некој да се сети и за вработените во здравствените установи. Помошта е можеби символична, но праќа важна и силна порака дека некој се грижи и за оние кои се грижат за сите болни. Претходно акција за собирање на мед имаше и во Берово, но таму истиот беше наменет за социјално загрозените семејства.